Вчера вечер Македонската филхармонија беше место каде што Јоце Панов приреди вистинска музичка магија, исполнета со емоции, елеганција и безвременски хитови. По повод 8 март, денот на жената, познатиот македонски пејач одржа акустичен концерт посветен на дамите, кој ќе остане запаметен како едно од неговите највпечатливи изведби во кариерата. Во придружба на оркестарот и со специјални аранжмани изработени од реномираниот композитор Дамир Мери, Јоце Панов ги исполни своите најголеми хитови со едно музичко уникатно руво, со што создаде неповторлива атмосфера во преполната сала. Публиката меѓу која доминираа припадничките на понежниот пол уживаше во врвната интерпретација, што беше дочекана со громогласен аплауз по секоја песна. Еден од најемотивните моменти на вечерта беше кога Јоце Панов посвети песна на својата мајка, а публиката почувствува искрена длабока емотивност во секој испеан стих. За оваа песна, како и приказната што стои зад неа, Панов ќе открие повеќе во ексклузивното интервју што следува. Овој концерт беше круна на неговата 25 годишна музичка кариера, период во кој Јоце Панов стана едно од најпрепознатливите имиња на македонската естрада. Вечер исполнета со емоции, извонредна музика и безвременски хитови, токму она што му доликува на уметник со негов калибар. Јоце, пред се сакам да ти честитам на прекрасниот концерт што ни го приреди на сите нас. Значи, луѓето се без коментар, сакам прво да ми ги кажеш какви се твоите импресии. Мислам дека толку имав некоја позитивна трема што на почетокот ми се осети. Буквално кога излегов, едноставно не знаев каде сум. Искрено ми требаше време првите 2-3 песни да се соземам, да сватам каде сум и после тоа мислам си дојдов на своето, на тоа што знам да го работам со публиката. Пресреќен сум за тоа што ова го очекував многу долго наназад и моите, да кажам, просолистички голем концерт. Голема беше обврската, големи беа очекувањата и мислам дека ги оправдав. Јоце, кажи ми, концертот беше посветен на дамите. Што значи за тебе 8 март и на кој начин изразуваш почита кон жените во твојот живот? Добро, 8 март е еден од големите дефинитивно празници. Зошто? Затоа што кажав и на самиот концерт, жената е наистина нешто што без кое светот реално не би постоел и не би имало никаква смисла сето тоа, особено за нас мажите. Животот нема смисла ако нема жени. Дамите, на 90% од моите настапи беа присутни, така се случи и вечерва и само го потврдија тоа и мислам дека на некој начин и се одолжи. Јоце, интересно за концертот е што токму овој концерт е во акустична изведба баш овде во Македонската филхармонија. Како се одлучи за ваков настан, за ваков концепт? Помислам дека искрено сето тоа што го работам сите овие години, јас учев музички факултет за музичка уметност овде, челно до Македонската филхармонија и некако мислам дека тоа ми доликува и тоа треба да го правам. Песните што ги правам јас, сите 50 мои песни заслужуваат се со такви оркестрации, се со навистина со добри аранжмани, од добри композитори и тоа заслужува еден ваков. Кога сте на настап во клуб, тоа не може да се долови, кога ги пеете тие песни, тоа е друг начин, ама вака е правата вредност, може да се слушне буквално целата уметност што ја дале композиторите внатре. Јоце, имавме можност да слушнеме некои од твоите најголеми хитови во поинаков аранжман како што спомнав, но морам да признам дека посебна почит и посебна емоција изрази песната посветена на, да кажам, вашата мајка. Има некој интересна приказна за сета таа песна. Може ли накратко да ми ја раскажеш? Па тоа е, кажав и на самиот концерт, како дете ја пеев. Мојата мајка кога имала 11 години се пееле фамилиарно, настанала на тој начин и ние навистина толку години ја пеевме и кога се случи целата таа идеја да правам концерт, првично ја немав на памет дека треба таа песна. Буквално неколку дена пред концертот ми едноставно сама ми дојде идејата, можеби не е случајно што можеби пак ја кажам виша сила што ми дојде таа идеја и реков мислам дека заслужува таа песна, сепак е посветена за градот Скопје, за земјотресот и навистина луѓето што го преживеале тоа знаат и се сочувствуваат со тие моменти, затоа се решив, затоа и кажав, на Дамир му реков
буквално за 2 дена да го распише тој аранжман, кажав како сакам тоа да звучи и мислам дека доловивме еден убав момент што тоа е вистина дека се случило, ама на крајот пак победува надежта, победува идејата за подобро утре и затоа и така некако заврши целиот тој видеоспот позади од Ново Скопје, од денес, повторно изградено. Тоа беше таа поента и мислам дека ја остварив, беше многу емотивно, стварно не можев да се соземам, беше многу емотивно, ама успеав некако да соберам храброст и да ја отпеам таа песна. Јоце, за крај сакам да те прашам уште за песната кој да ти каже Ивана на познатиот Кемал Монтено. Слушнав исто така некоја приказна за оваа песна, дека токму тој ти ја има дадено да ја препееш на македонски јазик или? Да, и на македонски и на српски. Кемал Монтено имаше само на македонски јазик. Ја отпеал на Макфест 86-та таму. Јас бев 2 пати, имате на YouTube видео снимки, напишете Јоце Панов и Кемал Монтено, имам во Скопскиот саем поранешен. Значи бев специјален негов гостин, ме покани, бев гостин, со него заедно пеевме. Подоцна бев во универзална сала исто. Гостини секојаш кога доаѓаше во Македонија, му бев гостин. Се запознавме во Црна Гора, јас пеев заедно во Подгорица. Имаше концерт Кемал Монтено, тоа 2007-2008 и таму се случи цела таа приказна. Пеев јас песни на неговата пауза и кога се врати беше воодушевен од вокалот, од начинот на изведба и ме замоли од каде си од Штип и тогаш падна таму тој муабет дека он во Штип ја пеел која ти каже Ивана и дека ќе му биде голема чест и токму тоа неговата желба беше со услов. Ако ја отпееш, те молам да ја отпееш и српската верзија, бидејќи јас не стасав да ја отпеам српската верзија, а имам текст. Тоа му беше желба, вика многу ми е криво што остана на македонски и не ја пеам никаде во Србија, затоа што не ја знаат во таму. И вика те молам да ја отпееш и на српски, затоа имам Ивана, имам и српска верзија на YouTube каналот, имам и македонска верзија. Јоце, уште едно прашање за крај, да ме интересира дали дамите го оправдаа твојот впечаток вечерва и можеш ли да изброиш од прилика колку дами имаше вечерва на концертот? Па види, знам по ружите дека по колку ружи дадов. Тоа ми беше така, можеби моја голема желба да секоја дама како ќе влегува да добие ружа и тоа и се случи. Да добие ружа и мислам дека од 1000 гости, мислам дека 800 ружи се поделија, така да повеќето беа дами. Јоце, ти благодарам многу, ти посакувам многу успех и уште еднаш честитки за прекрасниот концерт. И благодарам и вам и секоја чест за тоа што бевте вечерва овде и за поддршката и да ги поздравам уште на сите ваши гледачи и слушатели на Хајп ТВ. Со вчерашниот концерт во Македонска филхармонија, Јоце Панов уште еднаш докажа зошто е еден од најомилените македонски изведувачи. Во магична атмосфера исполнета со емоции и романтика, дамите уживаа во неговите најголеми хитови, интерпретирани со посебна топлина и искреност. Музиката ги спои срцата на публиката, а со секоја изведба Јоце докажа дека неговата уметност допира длабоко и остава траен впечаток. Ова не беше само концерт, туку вистинско музичко доживување, полно со љубов и почит кон сите дами. Со оваа вечер Панов уште еднаш ја потврди својата посветеност кон музиката и својата публика, оставајќи ги сите со насмевка и желба за уште вакви незаборавни моменти.